самите податоци во ревизорскиот извештај кажуваат што се случувало во 2023 година и колку средства се дадени на одредени општини без да има одредени критериуми. Тоа значи дека во текот на 2023 година финансирани се 67 проекти на 41 општина без објективни критериуми. Отсуството на јасна визија за рамномерен регионален развој предизвикува далекусежни негативни последици по нашето општество и по нашата држава. Замислете, според податоците од Државниот завод за статистика, имаме 205 населени места во кои што нема ниту еден жител. Имаме 218 населени места кои што се под 10 жители. Повикајте дел од академиците на нашата Академија на науки и прашајте ги какви се пресметките за нашата демографија во наредните 30 години. Со ваков регионален пристап во досегашниот период, не очекувам дека ваквата лоша тенденција на згаснување на одредени населени места дека ќе запре.